Gjorce Petrov è uno dei più istaknatiti ideologi, organizzatori e affirmatori na Macedonskata revolucionarna organizacija. To je jedan od najgolemita analitičari na organizacijata, koji neumorno i najsubtilno gi razrabotuval patištate i načinite na makedonskata borba za sloboda i nezavisnost. Učestvoval na Solunskiot kongres v 1896. godina i zajedno so Goce Delchev je jedan od sostavuvačite na ustavot i na pravilnikot na organizacijata. Gjorce Petrov je osnovač na revolucionernite grupi kružoci vo Shtip, Bitola, Prilep, Ohrid, Kruševo, Kichevo, Resen, Lerinsko i Kostursko, a vo Ilindensko to vostanije predvodel četa vo Prilepsko i vo Marijovsko. Po vostanije to ostanal vo Makedonija i rabotal na obnovuvanje to na organizacionata mreža. Zazemajki visoki odgovorni funkciji vo organizacijata, dolgo vreme Gjorce Petrov neoficijalno vršal dve klučni zadači – ја осмислувал надворешната политика на ВМРО и водел непомирлива борба со надворешните посегања во чистотата на револуционерното дело. Принципите од кои Гјорче Петров не одстапил никогаш во животот се самостојноста и целосната независност на македонското револуционерно движење. Неговата животна девиза гласи «Македонија на македонците», а неговата револуционерна идеологија се сведува на поставката дека македонското население треба да е прегарне идејата за слобода добиена преку вооружена борба и дека до слободата се доаѓа само преку борба на живот и смрт. Тој самиот вели, «Ние пред се, ја сметаме идејата за самостојна Македонија како директна цел на незиното население и најдозволениот и највозможниот модус за применување на принципот на самоопределување на народите со другите услови и сообразувања околу разрешувањето на македонското прашање». Гјорче Петров бил убиен на 28. јуни 1921. година во Софија. Тој останува да се памети како еден од најмаркантните и најзаслужни дејци на македонското ослободително дело, а неговиот животен пат како показ на едно блескаво и постојано служење на идеите за државно-политичко осамостојување на македонскиот народ. 28. јуни, ден на убиството на Гјорче Петров.